Отворена новата соблекувална за студентите во склоп на Клиничка болница Штип. Со реализација на овој проект, студентите од Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев Штип добиваат свое катче. Иницијативата започна во месец октомври минатата година, а сега е целосно реализирана. Сакаме да упатиме голема благодарност до Клиничка болница Штип и Фондација за развој на локална заедница, кои ја препознаа и ја поддржаа иницијативата на студентите, членови на Студентската медицинска организација СОМА. Нашата иницијатива поттикна од долгогодишната потреба на студентите да имаат своја просторија и своја соблекувална во склоп на Клиничка болница Штип. Со ова докажавме дека ова не е само обична соблекувална, туку е катче за припадност на студентите во Клиничка болница Штип. Сакаме да потенцираме дека со оваа иницијатива докажавме дека младите и студентите може да придонесат во општеството и нивните иницијативи и идеи да се спроведат. Сакаме да акцентираме и да потенцираме дека младите се дел од ова општество и со нивните идеи и со нивната работа може активно да придонесат во заедницата. Соблекувалната е наменета за користење на сите студенти на Факултетот за медицински науки при Универзитет Гоце Делчев. Целта е студентите да имаат свое место кое ќе го користат не само како соблекувална, туку и како нивен простор. На тој начин ќе се олесни работата по одделенијата и нема да се создава непотребна гужва. Голема е бројката на Факултетот на медицински науки, можеби некаде над 3000 студенти на сите студиски програми, но меѓутоа оваа соблекувална е наменета за студентите на трета, четврта, пета и шеста година кои што посетуваат клинички вежби во Клиничката болница Штип. И наша цел е да го намалиме протокот на студенти во одделенијата во Клиничка болница Штип и на еден начин да имаат свое катче каде што ќе престојуваат, каде што уредно ќе може да се подготват и да успешно ги реализираат вежбите без при тоа да влијаат врз здравјето, ризикот, преносот на интерхоспиталните инфекции кај пациентите на самите болнички одделенија. Во овој проект учествуваше и Клиничка болница Штип како логистички поддржувач, односно обезбеди просторија за потребите на студентите. Клиничка болница Штип во овој проект учествува повеќе како логистички поддржувач, тоест Клиничка болница Штип овозможи просторија каде што може да се реконструира за потребите на студентите. Оваа идеја со Александар ја имаме разговарано неколку години наназад, бидејќи Александар беше и студент кај мене и дека ова е многу важна потреба за самите студенти да се чувствуваат покомфортно и подостоинствено во самата установа. Според последните бројки, најголем број на студенти и најголем интерес има за Факултетот за медицински науки. Студентите по медицина одат на пракса на одделенијата во Клиничка болница Штип.